FitLife! Повеле те разбираш. Повторувам, повеле те разбираш. У колку сато е последниот воз за Европа, разбираш? Ристо, последниот воз за Европа е во 12:15, разбираш? Дека ме познава глава, немото ме познава. Ај баш да видам дали ќе ме познае сега. Ај сега да видам дали ќе ме познае, разбираш. Повелете, Христо. У колку сато е последниот воз за Европа, разбираш? Ристо, еднаш ти кажа, последниот воз за Европа е у 12:15, разбираш? Памет познаја на ова. А името ми го знае. Това да не е скриена камера, разбираш? Ристо, не е скриена камера, разбираш? Ова ме заебава некој мене, разбираш? Е, ај сега да видам баш дали ќе ме познаеш. И сега, ако ме познае, налет, разбираш. Повелете. Колку сато е последниот воз за Европа, разбираш? Е, Ристо, Ристо, ти додек се праеше на тошо, последниот воз за Европа замина во 12:15, разбираш? КА 15!